Изморени се. Се слуша секаде. Гора ПАНДЕФ-е, гора ПАНДЕФ-е, европско име. Се слуша секаде. Гора ПАНДЕФ-е, гора ПАНДЕФ-е. Освоивте куп титула во кадетска конкуренција, беше ли очекувано за тебе, тешко ли беше против кадетите на Вардар? Тешко, сигурно дека беше тешко, утакмицата беше тврда, неизвесна до самиот крај. Впрочем и голот го постигнавме дури во 88-та минута. Имавме свои шанси, има и они свои шанси за гол, но сѐ на сѐ беше коректна и добра утакмица и на крај заслужено победивме. Што значи тоа според вас за кадетите? За нас тоа значи многу. Зошто? Затоа што првенството оваа сезона ни отиде, така да ни остануваше само купот и сите сили ги насочивме на куп натпреварот. И сѐ што сакавме да го освоиме купот и на крај успеавме во тоа. Кристијан, тешко ли беше против Вардар? 88 минути се чекаше за голот и победоносниот гол. Па требаше порано да дадеме гол, имавме повеќе шанси. Прво јас имав уште една шанса, не знам, при почетокот на второто полувреме. Мислам дека заслужено победивме и треба со поголема гол разлика да победиме. Нема што кажам, пресрекни сме за победата, си зедовме тоа што требаше и дојдовме во Струмица. Дајте Вардар! Дајте Вардар да се играме, да се играме. Дајте Вардар за да снимате на турот на ВИС. Дајте Вардар! Дајте Вардар да се играмо! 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 Дајте Вардар да се играмо! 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 85-та ли беше минута кога го постигнал оној победоносен гол? Тешко ли беше како младенец против Вардар? Па да, тешко е, не е баш едноставно. Тешко е, да. Добро, очекуваше ли Академија Пандев да победи против? Па, очекуваме, да. Ама ти постигна еврогол, како беше? Одлично.